Сите заинтересирани основци кои што завршуваат основно и имаат желба или потенцијал да запишат средно музичко образование професионално. Јас би ги повикал да го направат тоа. До денеска беше првиот уписен рок, сега вториот уписен рок имаме во август месец. Ние во моментот имаме одобрение за спроведување на средно музичко училиште под клон на Скопско училиште. Во моментот е малку комплицирано, што сите дечиња кои што имаат потреба за запишување во средно музичко училиште треба да се појде во Скопје и да се запишат таму со клон, односно паралелка во Каварац. Ние како општина, ние како советници и сите, јас би се заложил да тоа би било и организирано доколку имаат потреба да се појде за Скопје заедно со нивните родители, со се, со единствена цел. А која е единствената крајна цел? Минимално мораме да имаме 16 ученици запишено за да ви ја одобрат паралелката. Доколку ја испуштиме оваа можност и ги немаме тие 16 деца, автоматски цел проект кој што го бркаме долго време, ќе падне во вода, нема да се спроведи и нема да имаме средно музичко училиште, а за да го имаме средното музичко училиште, минималниот број на дечиња е 16. Така да секој еден кој што може да помогне, да излобира, да организираме, да се упишат дечиња кои што стварно нели само индивидуално би изразиле желба, да им помогнеме за после тоа да имаме и вработување на наставен кадар, а после втората година се осамостојуваме и ќе станеме независно средно општинско музичко училиште. Така да сега за сега само како информација имаме 6 дечиња кои се запишани. А мислам дека има потенцијал повеќе, така да треба да се заангажираме тука да мога да оловиме тоа и на родителите и на децата.